ќе се барали стан повеќе на место легло во студентски дом, после одлуката на владата да субвенционира приватно сместување на студентите. Ниту студентите, ниту раководството на домовите не очекуваат дека они кои ќе добијат легло во дом ќе се премислат па ќе сакаат стан. Ова доаѓа откако поради коронавирусот во двокреветните соби ќе спие само еден студент, а во повеќе креветните по двајца студенти, со што ќе се редуцира сместувачкиот капацитет во студентските домови. Но синоќе владата одлучи и дека останатите кои нема да можат да се сместат во дом, ќе добиваат пари за престој во стан под кирија. Не верувам дека ќе идеме на масовно откажување заради тоа што едно и од барањата на студентите како главно беше отварањето на студентските домови. Ние како надлежни се трудиме пред да започне учебната година и пред да ги примеме студентите да ги овозможиме сите можни работи кои што се побарани од надлежните, но апелирам, а и верувам во капацитетот на студентите, дека ќе треба и сите заедно да се вложиме за да ја заштитиме прецес, за да го заштитиме здравјето на студентите. Телма неофицијално дознава дека субвенцијата за стан под закуп се размислува да биде до 100 евра по студент. Оние кои пак ќе сакаат да патуваат од родниот град до факултет, предлогот е да им се субвенционира патувањето. Како доказ ќе треба да приложат договор за закуп или автобуски билет. Во домовите пак ќе бидат сместени повеќе од 800 студенти, но резултатите од конкурсот кој беше продолжен се уште се чекаат. Конкурсот е затворен уште во август месец, така што сите студенти што аплицирале со знање, какви се условите, аплицирано со знање за коронавирусот. Се уште сместувањето во студентски дом има свои предности, бидејќи студентите во студентскиот дом добиваат и три оброци на денот, така што верувам дека интересот се уште би бил поголем за сместување во студентските домови, отколку во приватно сместување. Одлуката да се отворат студентските домови доаѓа само на 10 денови пред стартот на академската година, а нема да важи за студенти кои имаат онлайн настава. Предлогот за субвенционирање ќе треба да помине и во собрание. Со одлуката се отвараат и ученичките домови, а школската година започнува само за една недела.